Добро вечер, пријатели! Добро вечер, велешани! Добро вечер, потомци на Васил Главинов и Кочо Рацин! Некои ми викаат дека сум бил жртва и дека треба да враќам. Ама ја не сум едина жртва. Сите вие овдека што ве гледам сте жртви на овој режим фашистички. Сите сте жртви на геноцидот што ни го прави Груевски со неговата фамилија. И ја не знам друг таков случај во светот на сопствениот народ да се прави геноцид. Навистина, кога ги слушав претходните млади говорници, ми беше тешко да најдам зборови што да кажам после нив. Па затоа само ќе се обидам да исправам некои грешки. Не треба да градиме затвори за овие. Треба да им ја испитаме деловната способност и да ги пикнеме во лудници. И од лудница да не испаднат. Да ги раниме и да ги гледаме како нешто најмило, за со години да го потсеќаат овој народ какви лудаци ја водеа државата и дека такви лудаци не смеат да дојдат повеќе на власт. Убици! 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 Кога Дејан ми кажа дека јас ќе треба да зборувам вечерва, тоа беше нешто пред вестите на Телма. Сакав да зборувам колку е тешко да се живее во оваа држава, но ние имаме денеска ден за радост. Имаме кога се повлече аболицијата и кога се отвори простор сите криминалци да одговараат, да се најдат таму кај што им е место, да се најдат со некои надарени како што Љубе Бошковски што сакаа да го ставаат. ВМРО! Цела шутска ВМРО! Ние сме град со сограѓани кои што се познаваме повеќе или помалку. Па погледнете кој не претставува во парламентот. Само погледнете го во очите и запрашајте се дали е за у затвор или за во Бардовци. Погледнете кој ни го води судството, па го ставија во некоја си комисија што ја измислија за утврдување на факти или како не се вика. А ние го викавме сељакот од Еловец, оти е сељак, не е селанец. Па тој не треба у местна заедница да биде пуштен, бе, а не да одлучува за судбината на сите нас. Ги избркаа сите поштени судии. Така почна Голготата. Не се криви ни економистите, не се криви ни докторите, не се криви ни професорите. Криви се за ова што ни се случува судиите, што дозволија да подлегнат под притисоците на оваа криминална власт. Што ми вика, кога јас кажав пред десетина година дека овие се криминалци и не се издржува, ми вика: „Ќути, вале, шо ти фали? Зимаш 60.000 плата.“ Па за 60.000 плата треба ли некого 15 години затвор да го ставам? Па каде е совеста? Кај ќе спијат? И кога ќе се смени власта, тие треба први да одат во затвор. Поддршка за СЈО! Поддршка за СЈО! Поддршка за СЈО! Сите бараме специјално одделение во судот. Не ни треба специјален суд, а специјално одделение во Висшиот суд, кој ќе ги потврдува нивните пресуди. Инаку, џабе ни е борбата. Мораме да опстоиме сега во таа борба, да дадеме можност на правдата да заживее, да ја вратиме од најтемните дупки кај што ја избркаа во оваа куќа соседна тука, кај што и е местото. Правдата и е местото, и е во судот, а не овие судии што судат. Част и чест на исклучоци, но тие исклучоци ги маргинализираа, ги тргнаа настрада, им дадоа да судат сообраќајни прекршоци. Нема правда Нема мир, нема правда, нема мир, нема правда, нема мир. Не знам дали овој темперамент личи за моите години, но по сѐ што поминав, јас сум и сѐ уште смирен. Мило ми е што правдата чука на врата. Мило ми е што ќе дојде, што нема да дозволи таквите како вас и како мене да ја зедеме во своите раце и да тече крв по улиците. Ќе ја решаваме неправдата во судот, ама не сега, не во овој суд, суд на фамилијата, пошто стално правите грешки, ќе сме ги решавале проблемите преку институциите на системот. Абе, луѓе, не постои такво нешто. Не постои. Има само мафијашка структура која раководи со криминалците. Па загревови се дури и оние чесни ВМРОвци, кои се заведоа во својата глупост под таканаречениот нивен пастир. Ние сме тука, ние сме тука да го исправиме тоа, да го започнеме почетокот на крајот на мафијашите. И уште еднаш ќе кажам, од сите пароли што се викаа по улиците на овој град, и апаши, и криминалци, и не знам што, една ја изоставивме. Лудаци! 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 Ја не знам друг збор за нив. За човекот кој што пред пет дена кажуваше дека само искажаниот збор и испуканиот куршум не се враќа. А тоа значи аболицијата немало да ја врати, за денеска сите да ги аболицира. Па кога ќе го погледнам на телевизорот, па стварно мислам дали е ова некое директно снимање од Бардовци или од претседателската куќа. Бардовци! Бардовци! Затоа ние треба на овие млади што останаа тука и што имаат храброст да не поведат сите нас, да им помогнеме ние постарите и да помогнеме да создадеме услови сите млади што ни побегнаа од државата, да ги вратиме тука, во татковските домови кај што им е местото. Затоа ќе го завршам мојот говор само со: не ми иде ништо друго. Смрт на фашизмот!